Ветерот и дождот си го направија своето во изминатото денонокие. Скопјани по неколку дневниот загаден повторно продишија чист воздух. Ваквата ситуација означи и крај на алармантните мерки кои ги презеде град Скопје, за кои велат дека дале резултат, па од утре се враќа се во нормала, а со тоа и билетите за возење со јавниот превоз. По два дена, поради намалувањето на загадувањето на воздухот од град Скопје, велат дека запира мерката бесплатен јавен превоз. Граѓаните ќе проложат да платјаат за да се возат со автобус. Градоначалничката Данел Арсовска на денешниот брифинг со новинарите порача дека сите институции на централно и локално ниво треба да дадат придонес за долгорочно да се реши проблемот. Таа ја нападна владата дека не прави доволно на ова поле, но порача дека е отворена за соработка. Самите услови налагаат дека централната власт треба да преземе посериозни мерки за загадениот воздух. Ние нашите препораки ги издадовме и тие се базираат на она што е утврдено како претходен план. Ние не можеме голем дел од работите кои што се внатре во препораките да ги направиме. Тоа е обврска на централната власт и таа треба тоа да го направи. Треба конечно да ја преземе одговорноста за тоа што е носител на власт. Од останатите мерки што може да помогна, Тарсовска го наведе чистењето на дивите депонии кои навечер се палели, истите се оградени и се затворени за да не продолжи фрлањето на сметот. Каже и дека постојано се контролираат индустријските капацитети, а најави дека во наредниве два месеца инспекцијските надзори ќе се интензивираат, бидејќи, како што кажа, во мандатот на нејзиниот предходник направени се само 5 инспекцијски надзори.